Lala da Vanelisa da Govorivme, pripravim pižama party. Значи, секој доаѓа во пижами. Да не е малку непријатно. Еј, непријатно. Па во тоа е што? Што си? Не што си. Мене ми е непријатно. Што има да ти е непријатно? Па сите носиме пижами. Имаш прав. Баба ми и дедо ми. Секој утро. Имат пижама парти. Пијат чај во пижами. Пижами! Да. Да ви кажам нешто. Сестра ми си купила пижами во шара на зеле. Многу се интересно. Па што не ги земеш, ќе бидеш им на забавата. Праша ја откаде ги купила, да купиме и ние такви. И тогаш може да се представиме како друштво на малите зеврички. Ајде, мали зеврички, да ве сликам со моите батерии.